Една жена на гинеколог би требало да оди барем еднаш годишно. Значи, самата, да кажам, процедура за скрининг од цервикален карцином, за тоа и сте дебатирале и вие во други емисии, значи, доколку три пати има негативни резултат, значи, дали е тоа HPV тестот или PAP брисотована, понатака може во повозрасната категорија, над 40 години, да се прави и само еднаш на 3 години. Со HPV тестирањето, доколку имате негативен резултат, може да се прави и после неколку години, зависно од условите и од, да кажам, сексуалната активност која што има индивидуата. Меѓутоа, тоа не е единствената причина заради која што вие треба да одите на гинеколог. Гинекологот може да со ултразвук во денешно време има одлични апарати, види дали постојат некои цисти на јајникот, кои што, не дај Боже, може да видат и понатаму рак на јајникот. Може да се види дебелината на ендометриумот, може да се види присаството на полип. Со гинекологот може да се консултирате и околу симптомите, евентуално околу секретите вагинални, дали може постои некоја инфекција, не постои инфекција. Значи, едноставно, еднаш годишно, подобро е превентивно, така исто и стоматолозите го да кажам, пропагираат тоа превентивно одење на преглед, затоа што еднаш годишно, ако одите на стоматолог, ќе ви откријат мал кариес, или нема да ви откријат, може се сосема варит и ќе си одите среќни дом. Истото и со гинекологот. И да немате никакви симптоми, еднаш годишно одите на гинеколог, он ќе констатира каква е состојбата во тој момент и ќе си одите среќни дома доколку немате ништо. А него тоа ќе му биде од корист доколку и се појави некоја промена, да знае дека таа промена фактички се појавила во последната година. Ако не одите 10 години, никој не може да предпостави кога се појавила промената, дали цистата постои 3, 5 или 10 години, или миомот постои од оваа година или од пред 7-8 години. Значи, тоа превентивно одење на гинеколог би било многу, многу корисно за сите. А може и да ова го убациме после за ендометриозата, например, пошто има многу нејасни симптоми, теоретски, не може да се открие никогаш нити со ултразвучен преглед, нити со било што. Значи, сеја постојат се релативно скапи тестови за ендометриоза, преку кои што веројатно понатака со испитување на плунката или на крвта би можело да се докажат определени материи кои што постојат, кои што би значеле дека веројатно може би има некое ендометриозно жариште во организмот на жената. Зашто е тоа битно? Битно е затоа што некогаш терапијата по оваа болест може да оди конзервативно, значи со хормонска терапија и со нестероидни антиинфламаторни лекови кои што ќе ги олиснат овие болни периоди кај пациентката. Меѓутоа, некогаш треба да се извага, да се види зависно од симптомите на пациентката, од големината на цистата, да се заврши тоа по оперативен пат. И најдобар начин за тоа е со лапароскопија, фактички со одстранување на ендометриалната циста од организмот на жената, со уништување на жариштата мали кои што постојат со ендометриоза и со продолжување со терапија понатака, или евентуално кај овие пациентки, доколку немаат деца, се препорачува и да останат бремени, значи да го убрзаат процесот на забременување, затоа што самиот период на бременост и на доење, кога пациентката нема менструација, всушност на некој начин делува терапевски, затоа што не дозволува овие жаришта да се развијат и не дозволува болеста да прогредира. Не мора да значи дека ќе се излече болеста комплетно, меѓутоа незиниот развој и прогрес далеко ќе се поднамали. Ендометриозата и од друга страна е, да кажеме, се уште во некои критериуми непознаница и предпоставката е дека пациентките кои што исто така имаат ендометриоза, а рековме тоа е бенигна болест, над 45-та година, дел од овие пациентки исто така, некој 1% можеби, а може би и повеќе, може да се случи да ендометриозата прогредира према карцином, према рак. Затоа, се повеќе ставовите се да, доколку пациентката има деца, значи ако завршила со репродукција и постои долг период ендометриозна циста, да сепак таа се извади во определена возраст и да не би била некаква си подлога за карцином понатака.